Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Па кога веќе се бавиш со актерство и кога осознаваме различни луѓе со различни навики, различни од нас самите, од позитивни страни до негативни, бидејќи некогаш ќе играме девици, ама некогаш ќе играме и убици, па и убиците ќе треба да ги разбереме на сцена. Тогаш разбирам дека во сршта сите луѓе се исти. Баш кога ги спремам улогите. И дека сите позади нас имаме некакво минато кое што не тера на некакво однесување. И доаѓаме до тоа дека мене актерството, впрочем, секојдневно ме учи да ги почитувам различностите, ме учи дека сум дете на светот, дека искрено за мене лично како Владанка не постојат нации, не постојат поделби, бидејќи на крај на денот сите сме од крв и месо, сите плачеме и се смееме на ист начин и еднакво не боли. Сега, низ призма на мојата професија, емоциите се тие што се битни, емпатијата е таа што е битна да се разбере другиот. А во мојот театар, матичен, каде што работам, има албанска драма и македонска драма. Така што ние истите текстови ги правиме на различни начини и зборуваме за истите емоции на сцена и исто разбираме. Дури кога ќе се сретнеме со колегите, бидејќи нормално не ги знаеме нашите јазици во целост, разговараме преку емоција, се разбираме што треба да кажеме. Многу често и на сцена кога ќе се сретнеме. Тоа е доказ дека навистина сме едно и дека разлики не постојат, дека сами ги цртаме нашите граници како луѓе и сами си поставуваме бариери. Имав можност викендов да прошетам до Белград и таму гледав актери на сцена кои го работат тоа што го работам и јас и гледам дека всушност се исти, дека нема разлика во ништо. И се потсетив на ово што го кажавте, дека имаше и Срби, и Хрвати тука, и јас како Македонка, и не, се избриша тоа. Значи, се избриша минатото, се избриша историјата, се збореше за култура, за уметност, за унапредување, за соединување, за повторно создавање на нешто, бидејќи ние во самата генеза имаме спојка на различности и ние не смееме да дозволиме, си викам, тоа да ни биде мана, туку баш напротив, треба да биде наша доблест. И така да, мојата професија ми помага да учам секојдневно, да го учам човекот, да го разберам човекот, каков и да е тој. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.